Социјалјакнење на свеста кај граѓаните за потребата од искоренување на полиото, односно детската парализа и имунизацијата како единствена превенција и заштита од оваа тешка болест. Ротари клубот Битола Широк со какво соработка со специјалисти од болницата Плоднос и здравствениот дом доктор Хајма Браванел, викендов ја одржаа трибината насловена Ротари во мисија на искоренување на детската парализа. Подигнување на свеста за искоренување на полиото во светот, бидејќи општо познат фактот е дека Ротари Интернешнл дал своевиден и многу голем придонес, огромен придонес во светот за искоренување на оваа тешка болест. Повеќе од 1 милијарда долари од 1988 година до денес се потрошени од страна на Ротари Интернешнл, фундацијата на Бил Гејтс, меѓународната здравствена организација и УНИЦЕФ со цел искоренување на оваа болест. Денес во светот познати се факти дека само во две земји, Афганистан и Пакистан, се присутни траги од оваа болест. Меѓутоа, минатата година вакцинирани се 8,3 милиони деца во Пакистан и тоа е веќе правецот кој што покажува дека Ротари Интернешнл е насочен кон тоа да се искорени оваа болест. Ротари Широк Сокак, Ротари клуб Битола Широк Сокак, оваа година во соработка со болницата Плодност, докторката Аница Апчевска и здравствениот дом, доктор Хајма Браванел, ја организира оваа трибина со цел подигнување на свеста кај населението за потребата од имунизација, од вакцинирање против оваа тешка болест, бидејќи лек за полиото не постои, единствен начин истата да се искорени е да се вакцинираат децата. Затоа, преку овие трибини, очекуваме дека свеста кај младите мајки, кај сите родители, ќе биде да дозволат и да овозможат вакцинирање кај нивните деца. Доктор Аница Апчевска од болницата Плоднос и доктор Ирена Петровска Блајбершник од здравствениот дом од медицински аспект објаснаа што значи оваа тешка болест и што треба да се прави за нејзино искоренување. Полиото во главно ги зафаќа децата под 5 години. Не постои лек, но се спречува со вакцина. За среќа во Македонија е болест од минатото, рече доктор Аница Апчевска од болницата Плоднос. Симптомите најчесто се неспецифични. Кај најголем број случаи болеста протекува без симптоми или со симптоми на обична вирусна болест. Меѓутоа, кај еден од 200 заболени случаи се јавуваат трајни парализи, а кај 10% најмногу од парализираните пациенти може да се јави парализа на респираторната мускулатура, која што доведува до фатален исход на болеста. Освен во земјите со техничко-технолошки услови и висок стандард кои може да обезбедат средства за користење на машина, железни бели дробови и сепак со едно сурово ограничување на квалитетот на живот кој ќе биде врзан постојано за употребата на оваа машина за овозможување на дишната функција кај човек. Како што кажав, за цела среќа, со успешната вакцинација во нашата земја полиомиелитис повеќе нема. Процентот на деца вакцинирани од детска парализа во нашата држава е доста голем, вели доктор Апчевска. Во нашата земја имунизацијата за полио оди со повеќе болести и започнува во вториот месец на животот на детето со одреден ритам понатаму на примо и ревакцинација. Така што опфатеноста во нашата земја на деца вакцинирани против детска парализа е многу висока, висок е колективниот имунитет и кај нас не постои досега опасност за појава на оваа болест, што секако ќе се измени доколку не се почитува календарот за имунизација и доколку се избегнува децата да бидат вакцинирани. Ротари клубот Битола Широк Сокак трибината ја организираше повторпат по повод одбележувањето на меѓународниот ден на борба против детската парализа 24 октомври.